Добар ден на сите. Започнуваме со согласно член 80 став 2 од деловникот на Советот на општина Битола. Ја отварам седницата на комисијата за финансии и буџет на Советот на општина Битола со предлог следниот дневен ред. Точка број 1, разгледување на измени и дополнување на буџетот на општина Битола за 2023 година, објавени во службен гласник број 11, вторник 01.08.2023 година. Невчитани и вратени со известување на Министерство за финансии со архивски број 08.1/283.1 од 1.08.2023 година заради нивно усогласување согласно рамката предвидена од Министерство за финансии со предлог измени. Пред да го почнеме со станокот, би сакала да ги известам советниците дека во изминатите два дена, уствари во изминатиот ден вчера, се стигнати материјали на мејл, кои што, искрено, јас не знам како може да стои моето име, кога истите не се поминати на ниједна комисија. Исто така, добивме еден допис, каде што се напишани извешта и усогласувања на градоначалникот со советниците, на кој не постои кој го изработил и зошто е така напишан. И барам од службите сите тие документи, односно сите тие прилози кои што се пуштени до советниците да се вратат до општината и да си ги средат онак, согласно она што е изгласано на работните тела. Во контекст на истото, би сакала да ја запрашам представничката од Оделението за финансии. Мислам дека е тука, да. Само момент. Би сакала да ја прашам зошто ни пушта ребаланс со зголемена рамка, бидејќи ребалансот кој што беше предходно разгледуван на 11.7, кој што беше пуштен во Министерство за финансии, имаше рамка од 943.439.950, а сега ни пушта ребаланс кој што има рамка 945.439.950. Сметам дека истата со ова не работи согласно она што го имаме донесено на Совет и затоа барам истите документи да бидат вратени назад до администрацијата. Повели Благица. Добар ден, почитувана председателка, почитувани советници. Да објаснам во делот на рамката. Значи, предходно беше 943 милиони, сега е 945, затоа што во меѓувреме добивме повратна средства од проектот Интеграција зелен транспорт, исто како предходно што ги добивме 4 милиони и 800 илјади денари од проектот Бенефит. Така сега добивме уште плюс 2 милиони денари од проектот Интеграција зелен транспорт, кој можеме, со кој можеме 2 милиони денари да зголемиме рамката. И благодарам. Благодарам, тоа е супер, никој тоа не го одбива. Меѓутоа, ние имаме точка на дневен ред, разгледување на измени и дополнување на буџетот, невчитани и вратени со известување од Министерство за финансии и сметам дека ваквата измена апсолутно не се вклопува во онај ребаланс кој што беше пуштен и кој што е вратен од Министерство и сметам дека се прави притисок на советниците и се трудите да ги збуните и им давате документи кои што не се согласни со она што ние сме го изгласале и на работните групи и на таа седница кога се разгледувал ребалансот кој што сега го усогласуваме. Затоа ќе ве замолам, ќе дадам 15 минути пауза, да ни го доставите ребалансот кој што се разгледуваше на 11.7.2023 година. Во него да ги вметните сите суми кои што се изгласаа во понеделникот на работното тело, ги имате во записник. Ако не ги имате, јас ќе ви ги дам, бидејќи, разгледувајќи ги тие програми кои што вие ми ги пуштивте, а не знам зошто ми ги пуштивте, бидејќи истите не се така како што се изгласани во понеделникот, ако не ги имате сумите, јас ќе ви ги кажам сумите, односно ќе ги разгледаме на секоја комисија посебно. Значи, ве молам
да ми го доставите ребалансот со измените кои што се изгласани во понеделникот на работното тело и да се поштедиме од дополнителни циркузи. Нема да дозволам во овој совет поќе никој да прави циркус. Ако не можете, тогаш ние ќе го предложиме на самата седница, бидејќи истиот постои и истиот не е поништен. Ако беше поништен, немаше да пушти градоначалникот иницијатива за негово поништување. Доколку истата се прифати, тогаш нема ништо да разгледуваме. Меѓутоа, да ми ги доставите тие документи до почеток на седница. Значи, како што на координација, пред да го пуштиме ребалансот, ги разгледавме заедно сите координатори, еве тука се Анастасија, Борче, Зоран Петковски беше, не знам друг кој беше присутен. Значи, по програми ги вметнавме амандманите. Такво нешто денес немам јас како документ. Значи, извршивме намалување на тие амандмани и барам истите да ни ги доставите вметнати по програми, онака како што се изгласани. Дали некој друг бара збор? Извинете за... И во чие име? Барам збор. Како во чие име? Во име на администрацијата, како секретар на Обштината. Добро. И во име на градоначалникот со властување во негово отсутство. Вака, сега, за јавноста, не можете да ни се обратите во име на градоначалникот, бидејќи според член 54 од статутот на Обштина Битола, градоначалникот може да овласти раководен службеник на Обштината да ја води постапката и да решава во управни работи, како и да подпишува акти. Никаде не пишува дека вие можете на Советот да му се обратите во име на градоначалник. Исто така, според член 58, градоначалникот определува кој од членовите на Советот ќе го заменуваат во случај на спреченост и отсутство. Сметам дека сите овде знаеме, заменик градоначалник е колегата Бојковски и истиот, доколку ја превземи функцијата да го заменува градоначалникот, ќе го подсетам дека во тоа време му мирува функцијата член на Советот, се додека го заменува, а тоа е согласно член 58. Значи, доколку некој сака да се обрати во име на градоначалникот, тоа може да го направи само заменикот. Повелете, колега. Сакам да се обратам како дел од администрацијата. Ајде, тогаш не во име на градоначалникот. Говорите. Ви благодарам, почитувана председателке, почитувани советници, многу кратко појаснување. Администрацијата, согласно заклучоците донесени на работните тела, направи вклопување на заклучоците, односно амандманите кои што беа изменети со цел да се вклопат на предлог ребалансот од 11.7.2023 година, со оглед на вашиот предлог да се даде пауза за да се доанализираат некои работи, тоа ќе го испочитувам без да влегувам во дополнителни елаборации, иако предходно најавив дека можеме кратко да изложиме на кој начин и каде се вклопени заклучоците. Вака, значи, но... морам да ве прекинам, бидејќи вие не можете да ни кажете каде и како. Ние овде изгласавме точни суми и заклучоци. Па за сумите, според да... она што го добивме како материјал и кое барам да биде вратено назад и нема да биде предмет на разгледување, ќе ви кажам само еден пример. Ние усвоивме заклучок во програмата за спорт за 2.200.000 дополнителни средства, вие ми давате програма во која има само 1.000.000 денари. Тоа е спротивно на она што го изгласал Советот. Има такви многу ставки и ќе ве молам истото да биде така. Доколку не го доставите, ние повторно ќе го разгледуваме на седница, меѓутоа да се поштедиме од такви непријатности. Председателке, во спорт е 2.200.000, 2.200.000. За женски спорт. Во шеската, значи женски спортски клубови, други спортски издруженија. Како што се договоривме, значи 2.000.000 за женски. Пошто сте од јавни дејности, колку е градинката? А градинката 4.000.000, така? За 2 месеци не може да биде за 2 месеци. Тука има изгласано 7.2 милиони. Точно, меѓутоа се консултирав со градинките, има допис. Ама вие можете со кој сакате да се консултирате? Јас ја барам сумата која изгласале советниците и овде одлуки носи Советот. Ќе ве молам да го измените. Себе разбирам, меѓутоа
Бидејќи се работеше за поголема сума на средства, за да не излеземе или да помогнеме. Значи не сме излезени од рамката и со таквиот предлог. За декември месец исплаќањата ќе бидат во јануари. Добивме допис, значи за секој месец. Добро, ние до тогаш ќе гласаме секако нови програми, доколку треба да се префрлат во другата година, во ноември кога ќе ја преправаме програмата, ќе ги префрлиме за наредна година. Не е ништо спорно. Така? Добро, ми тоа не бидејќи добивме допис дека за секој тековен месец исплаќањето ќе биде после 10 во ред, во овој момент треба да биде така како што е изгласано. Се што може да се измени во ноември, ќе се измени. Јас само барам она што го изгласале советниците да се влези во рамката и ќе ве замолам истото да го направите. Се, значи, буквално секој амандман така како што е изгласан се вклопува во рамката. 15 минути, 20 минути пауза, бидејќи треба да се полага цвеќе и ве молам во 10 и 10 сите да бидите точни. Благодарам. Продолжуваме со работа. Значи, вак, представникот од финанси, гледам, не е тука. Меѓутоа, она што ние го имавме како задача на работните тела беше изгласување на одредени заклучоци, кои што ќе бидат вметнати и ќе бидат усогласени со согласно препораките од Министерството за финанси. Мислам дека тука сите присутни учествува во работата и знаат дека имаме намалување на одредени суми. Колку што видов досега се стигнати тие измени во по програми и истите се во она рамка која што беше предвидена на работните тела. Меѓутоа би сакала дали од администрацијата, дали од некој од колегите советници, доколку ги има запишано, бидејќи истите треба да ги поминиме на Комисија за финанси, би сакала да ги потврдиме сумите кои што се изгласани. Дали некој бара збор? Повелете. Само ве молам на микрофон. Од комисијата која завршните комисии кои беа во понеделникот, ги имам запишано сите амандмани и како беа изгласани. Се надевам дека се така и вчитани во дополнувањето на тој ребаланс од 11-ти и барам потврда од администрацијата дали се така вчитани. Да одиме еден по еден за да можеме да следиме и ние како се вчитани во ребалансот. Прво се дискутираше за амандманот на Поинаку. Момент за... малку. Извинете, Маријана од администрација раковителката. Може малку процедурално? Значи вака, јас дадов 15 минути пауза, гледам дека не се почитуваат. Искрено да ви кажам, советот може да носи одлуки без присуство на некој од администрација. Ние сакаме да ги потврдиме оние суми кои што сме ги донеле на работните тела и истите да бидат ставени на гласање. Искрено да ви кажам, не можам во овој момент да чекам и да губам време, бидејќи побарав да ни биде доставен и образложен првичниот ребаланс, кој што го разгледувавме на 11.7. и во кој треба да се вметнат амандманите кои советниците се усогласија и сумите за истите ги намалија. Значи, многу е просто и едноставно и нема да дозволам сега со сати овде да седиме и да се докажваме дека ваков да ни го пуштиме усогласен, неусогласен. Еден документ е ребалансот предложен до советниците на 1.7.2023. Вратен од Министерство во таа рамка, таа рамка, ние како советници на работни тела, се обврзавме дека ќе ги усогласиме. Повелете, колешки. Процедурално може процедурата, извинете. Кај е нарушена процедурата? Ке ве замолам, или, еве, има од администрацијата да ги Добро. Почакаме во духот да, на конструктивност. Не е нарушена процедурата. Како Пошто не? Ми барате процедурално, треба да е нарушена, нарушена процедурата. Е, повели, колешки. Представни.
значи сите присутни, пошто ова не е званичен извештај, туку се овие прибелешки од комисијата, онака како што ги изгласавме, и одиме една по една да се потврди дали се вчитани во ребалансот со овие суми кои беа усвоени на комисијата. Прво, како нема, Благица дојде. Вака, извинете уште еднаш процедурално дека поварав преј. Не треба администрацијата да се произнесе по амандманите? Значи вака, колега. Обштината, јас изгледа така, не ме следите шо зборам. Значи, за да бидат званични на ова комисија, така? Ние имавме комисија за финанси на пред 11.7. на која што ни беше образложен предлог ребалансот на градоначалникот. Ако не се сеќавате, ќе ве подсетам дека беше разгледан. Потоа се одржа седница на која што истиот ребаланс се изгласа едногласно. Не знам, вие не бевте на седница, бевте. Гласавте за, гласавте, не знаете за што гласавте? Значи, истиот беше изгласан со 29 гласа за. Меѓутоа, амандманите кои беа предложени од советниците беа надвор од финансиската рамка. Денес имаме точка каде што го разгледуваме тој ист ребаланс, значи буквално истиот поставки, меѓутоа имаја задача советниците по работни тела да ги намалат сумите на амандманите, бидејќи никој не сака овде ништо да биде закочено, и да се влези во таа рамка која беше тогаш предвидена. Советниците си ја завршија својата работа, мене ми е криво што вие не бевте присутни на ниједно работно тело, меѓутоа си ја завршија таа работа и донесовме заклучоци на работните тела. Тие заклучоци, сега ќе ги прочита еве колешката, бидејќи таа се пријави за збор, и истите ќе праша дали се вчитани така како што се изгласани, а ние во меѓувреме ќе треба на комисијата да ги изгласаме амандманите со сменати суми. Толку е просто, повелете колешки. Значи, првиот амандман поднесен од поинаку беше за фекална канализација за изработка на проект за фекална канализација за Довледжик. Овие средства од 200.000 денари беше донесена одлука да се ослободат поради тоа што ќе бидат пренасочени во проектна документација за паркинг со пристапна улица кон предвидениот кружен тек Довледжик. Вториот амандман од СДС предложен е проект за тартан патеки на стадионот Петар Милошевски. Со оглед на тоа дека веќе има проектна документација за тартан патеките да се остават, само 100.000 денари за припрема на тендерска документација за отпочнување со реализација на истите. Значи, од предложените 2 милиони беа за вчитување 100 милиони, а 100.000 денари, а 1.900.000 беа ослободени. Третиот предлог беше проектна документација за мултифункционален спортски центар, повторно од СДС, 5 милиони денари, кој, со оглед на тоа што не е дефинирана местоположбата на каде ќе биде овој мултифункционален центар, на комисија се одлучи да се ослободат овие средства и да се пренасочат, да се внесат понатака во некои развојни програми кои кога ќе имаме ние локација за мултифункционалниот центар. Значи, од предложените 5.000, сите 5.000 се ослободени, 5 милиони плюс беше предложено и од предложениот ребаланс да се ослободат 3 милиони за истата намена се до моментот на дефинирање на локацијата. Четврт амандман. Изработка на проектна документација за фекална канализација во село Нижополе и село Дихово по 2 милиони денари. Ова амандман остана онаков каков што беше предложен со истите суми. Петти амандман, изработка на проектна документација за пат од фабрика Сокота Драгожани до село Црнец, предложен од Левица, 1 милион денари, поради тоа што патот не е во ингеренција на Обштина Битола, туку е во надлежност на ЈПДП, 1 милион денари се ослободуваат од овој амандман и не треба да бидат читани во ребалансот. Шесто, до реализација на улица Крушевска република, предложена исто така од СДС, со 10 милиони денари,
Со оглед на тоа дека овде имаме проблем во техничката документација, кој повеќе пати го објаснивме, го елабориравме на комисите, остана, беа прифатени само милион денари за да се изработи овој проект и заедно со уштеден амандман кој се однесуваше на спортските терени овде, така да од овој амандман, предложен амандман од 10 милиони, се ослободени 9 милиони денари. Потоа имаме повторно од Левица асфалтирање на пристап на црква, пристап до црквата 40 маченици. Беа предложени 300 000 денари, со оглед на тоа што во ребалансот веќе беа предложени 250 000 денари, односно за проектна документација, да не се разбериме погрешно, се надополнија средствата во истиот овај, во истата ова ставка. Повторно од Левица имаме подигање на пешачки премини на улица Партизанска и улица Васко Карангелевски и намалување на брзина во централното градско јадро, двата амандмани по 400 000 денари. Прифатено образложението од администрацијата дека тоа е веќе во програмата на за економски развој и се одвоени средства за вакви сообраќајни проекти, ослободени со 800 000 денари. 10 чистење на ободните канали за, од Левица, кој беше предвиден со 2 милиони 500 според предложените усвоени амандмани. Оставени се 300 000 денари за проектна документација на ободниот канал, ослободени се 2 милиони 200. Изградба 11 е изградба на огради во улица, во основно училиште Тодор Ангелевски, исто така маман предложен од Левица, во кој беа предвидени 5 милиони денари. Оставени се 300 000 денари за проектна документација, со оглед на тоа што нема проектна документација, ослободени се 4 милиони 700. Амандман предложен од поинаку, реконструкција на спортски игралишта во основно училиште Елпида Караманди, со предложени 29 и 400, оставени се милион денари и ослободени се 28 милиони и 400 во развојната програма, поделени во 24-та 14 и 200 и 25-та 14 и 200. Амандман од ВМРО ДПМН е изградба на спортско игралиште во Брусничка населба. Со оглед на, предложени се 2 милиони и 700, со оглед на тоа дека треба да оди тендерска постапка и до крајот на годината нема време за реализација, беше одлучено да останат 100 милиони денари, а 100 000 денари, а 2 милиони и 600 да бидат ослободени. Тоа е во програмата за градежно земјиште. 14. Амандман од СДСМ, изградба на кружен тек кај Довледжик. Првично предложениот амандман беше 30 милиони денари. Со образложенијата кои повеќе пати ги слушнавме и со оглед на тоа дека постои техничка документација, беше одлучено да бидат искористени 400 000 денари за припрема на тендерската документација за изградба на кружниот тек, заедно со фекалната атмосферска канализација, водоводната и уличното осветлување, со тоа што од овај амандман се ослободени 29,600 милиони денари. Потоа имаме бесплатни детски градинки, амандман предложен од поинаку, 14 милиони и 400, со оглед на тоа дека помина пола од предвидениот период за бесплатни градинки во овај период, беше изгласано да бидат обезбедени само 7 милиони и 200, а 7 милиони другите 7 и 200 беа ослободени средства. 16, реконструкција на јужната трибина, амандман предложен од СДСМ, 2 милиони денари. Со оглед на тоа дека нема проектна документација, а е во план да се изработи проектната документација, остана резервирани средства од 500 000, доколку се обезбеди донација за овој проект, овие средства ќе бидат исто така ослободени. Значи, сега во моментот се ослободени милион и пол од овој амандман. Потоа имаме амандман предложен од Дом, односно Коалицијата одлучно за промени, дуб за широк сокак и стара чаршија, 6 милиони 220, беше изгласано доди како ваков овај амандман. Накнадно сакам да дадам едно образложение за овај амандман. 18, повторно од Левица, уредување на просторот кај
одстранетите гаражи, со оглед на тоа дека се во тек, е во тек реализацијата на некои од просторите кај одстранетите гаражи, овај амандман не беше земен во обзир уште на уште со изготвување на тој ребаланс од 11-ти кој го разгледуваме. 19 Левица повторно проект кај помошни терени кај стадионот беа предложени 3 милиони денари. Овај амандман оди во пакет со Крушевска. Беше одлучено да се задржат 1 милион денари, а 2 милиони да бидат ослободени. Остануваат амандманите за спортските клубови. Поинаку, предложениот амандман за одбојкарскиот клуб Волеј од 1 милион денари беше одлучено да се намали на 500.000 денари, 500.000 денари да се ослободат. Амандманот за женскиот ракометен клуб Пелистер од СДСМ од 500.000 денари остана со таа сума, исто така и за Топгол и за Атлетико, и амандманот за велосипедскиот клуб предложен од Левица од 500.000 денари, комисијата беше заклучено на комисијата дека е се прифатени 200.000 денари и 300.000 денари ќе се ослободат. Според мојата пресметка овде, од 122.520 предложените суми кои беа во милиони денари, кои беа со седницата 20, со седницата на која што го донесовме ребалансот, ослободени со работата на комисијата се 96.900.000 денари. Мислам дека ова е конструктивна одлука. Многу од проектите кои се капитални влегоа во развојни програми и како вакви треба да бидат вчитани. Единствено сакам да дадам едно дополнение за амандманот кој јас лично го поднесов. Овде се разговараше дека и децата од прво одделение треба да ја знаат ова постапка. Децата од прво одделение нема потреба да ја знаат ова постапка, меѓутоа советниците, основните начела и постапки за носење на урбанистички планови мораме да ги знаеме. И треба да знаеме дека со закон е утврдена постапката за донесување на урбанистички планови, со член 25 од законот за урбанистичко планирање, односно со член 27 или поточно член 32 од законот за урбанистичко планирање, кој исто така пропишува синхронизирана постапка и дава можност за обединета постапка. Важноста на овие два детални планови кои ги предложивме како коалиција одлучно за промени беше заради тоа што во моментот се изработува генерален урбанистички план. Јас се радувам за таа почната постапка и мислам дека донесувањето на сите детални планови за централно градско јадро мора да одат во синхронизирана или обединета постапка со донесувањето на ГУП ради проблемите кои ги имаме во на подрачијата на овие планови. Меѓутоа, јасно е дека треба да се поднесе иницијатива. Овде имаме представници од одделението за донесување и спроведување на урбанистички планови. Ние на секој инвеститор кој поднесува иницијатива за донесување на урбанистички планови, му бараме согласно закон изјава дека има обезбедено средства за финансирање на овие планови. Во законот не е доречено дека кога плановите ќе ги предлага градоначалникот на Општина Битола, иницијативите ќе ги предлага, каде и кога треба да бидат обезбедени овие средства. Меѓутоа, за мене, без обезбедени средства, носење на иницијативи е многу смешна работа. Ние во 2022 година овде донесовме низа на иницијативи за отпочнување на постапки за урбанистички планови за села и 4 иницијативи во 2024 година, кои се влезени во програма, меѓутоа за кои немаме обезбедено никакви средства за нивна реализација. Верувајте, на никој од граѓаните на Општина Битола не ги интересира колку иницијативи имаме донесено. Ги интересира колку детални планови има усвоено и донесено овај совет. За таа цел, да не се прави
забуна и да се докажуваме овде кој е во право или не е во право, јас сакам овај аманман да биде преиначен и да добијам некаква сигурност од обштинската администрација кој ќе ми потврди не само овие два плана, туку четирите плана кои се однесуваат за централно градско јадро, дека ќе се поднеси таква иницијатива и дека со буџетот на општина Битола ќе бидат обезбедени средствата, ако велиме ја нарешуваме процедурата, а немаме време во интерес на целиот ребаланс сега да се докажуваме дали е нарушена или не процедурата. Иницијатива без обезбедени средства, без разлика дали е од приватен инвеститор или од општина Битола, ние како советници овде не треба да прифаќаме. Тоа е мојот став околу оваа точка и сакам да се произнесе администрацијата дали може да ми даде некаква таква одлука дека тоа иницијативите ќе бидат донесени во најкраток можен рок и ќе бидат предвидени средства за нив. Затоа што, верувајте, стварно не сакам да го блокирам носењето на ребалансот и да се докажувам кој е во право, кој не е во право. Меѓутоа, без средства, иницијативи тешко дека ќе можат да поминуваат повеќе. Благодарам. Благодарам. Пред да ги ставиме на гласање амандманите, дали може да добиеме одговор за колешката? Валете. Во името на Одделението за урбанизам, така? Во името на Обштинската администрација, како што беше побарано. Почитувана председателке, почитувана советничка, ви благодарам на конструктивноста. Во име на администрацијата можам да изјавам, но тоа ќе биде декларативно, дека уште на првата следна комисија за урбанизам ќе биде доставена иницијатива од страна на градоначалникот за овие детални урбанистички планови, кои што беа предмет и предлог како амандмани на ребаланс на буџетот, но со оглед на тоа што тука се наоѓаме во Советот, администрацијата не учествува директно во работата на Советот, доколку е потребна дополнителна сигурност, без да се мешам во ингеренциите на Советот, може би е добро да се донесе и заклучок со кој што ќе биде и градоначалникот задолжен истото да го направи, а во однос на делот кој што се однесува исто така на предвидени средства, можеме, доколку е тоа спорно, да прифатиме и останатите четири иницијативи, ако е потребно сега да ги повлечеме, па заедно се разгледуваат при следна измена на програмата, кои што се дадени од градоначалник по истиот клуч. Не, ја, напротив, ние сите се радувавме за иницијативите и едногласно ги прифативме иницијативите, затоа што сметам дека единствено, за да можеме ние да креираме развојна визија на нашиот план, на нашиот град, мораме да имаме здрав, современ урбанизам, а не дневно политички маркетинг со ситни поени. Епа, во ред, тогаш стои тој дел дека следна комисија ќе биде одржана заклучно со 20 септември и предлог иницијатива од градоначалникот ќе бидат деталните урбанистички планови за Широк Сокак и за Стара Битолска Чарчија. Едно на дополнување, јас побарав сите четири детални планови сега да бидат за централно градско јадро. Четирите ќе бидат. Благодарам. Предлагам да преминеме на гласање на амандманите. Сакате, имате прашање? Повелете. Благодарам. Сега, бидејќи имавме пауза, согласно вашето барање да се изменат програмите за социјална заштита и да ни се пушти стариот ребаланс. Е, сега, колешката тука ги прочита сите амандмани кои што беа. Предходно беше амандманот за, односно, надоместок за плаќање за детските градинки од 14 милиони денари. А сега во програмата, односно во програмата која што е последно пратена до нас советниците, предвидени се 7,7 милиони денари за партиципација на сите они кои што ги посетуваат детските градинки, а во првичната верзија која што ни беше пратена од Обштинската администрација беа наведени 4,9 милиони денари, односно имаме разликот за 2,9 милиони денари и сакам да прашам од која ставка се одземени овие 2,8 милиони денари
или повторно одиме со надминување на буџетската рамка кој што никој не ја посакува тука, затоа имавме работни тела и работни групи. Кој го прашувате? Общинската администрација кој што не го прати документот или од каде се додадени? Значи, јас не ве разбирам зашто прашувате од кај се одземени. Искрено не ве разбирам. Ама да знаеме дали овие финансиски средства... Значи, јас не знам по кој пат истото го кажувам. Значи, ние намаливме суми на амандмани. И денес ги гласаме новите суми на амандманите. Никој не рече дека негде нешто има намалено. Затоа ја спрашувам, дали со овие... Еве, никој неки да ви одговори. Добро, ја прашувам Обштинската администрација, ако има некој одговор да ми каже. Почитувани, во врска со средствата кои што ги бара... Се извинувам, от имаше и нова развојна програма веќе не е пратена затоа. Вака сега. Ајде да повториме по 10-ти пат. Јас не знам каква е та нова развојна, каква е нова социјална. Значи не знам што е во моментот пуштено. Исто така до мене стигна иницијатива од градоначалникот со печат од 4.9. А измените и прилозите ги правите денес. Значи не може прилози кои се прат на 6-ти да имат предлог за измени на 4-ти. Значи, за тие измени треба нов предлог. И не знам зошто се вртиме во круг. Ако сакате цел ден, ќе имаме комисија. Нема проблем. Меѓутоа, денес ми имаме комисија на финанси за да ги потврдиме амандманите кои што се изгласа на работните тела. Ако сака некој да му одговори на колегата, повелете, одговорете му. Ако нема никакви одговори и прашања, дали може да преминиме на гласање? Ви благодарам. Јас во поглед на одговорот на Бојковски, можам само да кажам дека последниот предлог кој што беше испратен за развојната програма и после одржувањето, односно на самата комисија која беше одржана, покрај амандманите кои што беа предложени, беше ви имав дадено еден примерок од развојната програма со предлог на градоначалникот со дополнување на таа развојна програма, бидејќи беше коментирано дека развојна буџетот не е развоен. Градоначалникот... Значи, вака, Маријана, се е тоа супер, меѓутоа, тој предлог на градоначалникот е сосема друга работа. Ние го разгледуваме ребалансот, кој што беше доставен до нас на 11.7. И не можете да ни давате нови предлози, се додека не го завршиме тој ребаланс. Никој тие предлози не ги одбива, меѓутоа, тие предлози се сосема друго од ова што ние денес имаме на дневен ред. И токму заради тоа, мило ми е што си тука, и мислам дека 80%, 90% од твоите забелешки, колешката Ани ги запиша, и мислам дека се баш усогласени сите амандмани, бидејќи точно знаеме во кој контекст не ги кажавте, јас сега ќе ги читам еден по еден, попрајте ме ако негде имаме пропуштено нешто, како што се изгласани, или може Анастасија, пошто ги има, да ги гласа, да ги кажи сумите и во која програма ќе одат. Може така? Повели Анастасија. И да почнеме со гласање. Првиот амандман беше за фекалната канализација кај Довледжик. Предложени беа 200.000, сите средства се ослободени. Дали треба ова да го ставиме на гласање? Не, бидејќи не беше гласано ни на работното тело, не. Добро. Проект за тартан патеките за стадион Петар Милошевски. Беа оставени 100.000 денари за припрема на техничка документација. Во која програма ќе одите во ЕР, така? Не, не. Во развојна. Во развојна и тие 100.000 денари ќе одат во... Годинава. 1000 денари во 2023-та, остатокот, значи, остатокот од целокупната сума... Добро. Оди во, поделено е во 24-та и 25-та. Добро. Кој е за ваквиот предлог од 100.000 денари за проект за тартан патеки за стадионот Петар Милошевски? Ве молам, комисијата, членоите... На која комисија? На финанси. Кој е за, ве молам, да крени рака? 4 за. Констатирам дека амандманот е прифатен. Следен. Проектна документација за мултифункционален центар ги ослободивме сите средства.
Значи нема што да гласаме тука. Дали се слободени сите средства како што беше предложено? Добро. Следен е изработка на проектна документација за фекална канализација за Нижополе и Дихово. Беше прифатен амандманот со по 2 милиони денари за двете села. Добро. Отделно. Значи, изработка на проектна документација, предлогот е на СДСМ, изработка на проектна документација за фекална канализација за село Нижополе од 2 милиони денари. Кој е заве, молам да крени рака? Овде само треба мало појаснување да дајме како администрација. Добро. За овој амандман. Ајде. За да не биде, мислам, техничко објаснување тоа е. Амандманот е прифатен, но во средствата како се распоредени. Значи, по 1 милион денари за изработка на основни проекти се распоредени во ставките од економски развој подреден број 93-94, значи во таа програма, а остатокот од средствата, бидејќи за истото треба да се изработат и инфраструктурни проекти, односно урбанистички проекти, истите ќе бидат изработени од страна на јавното предпријатие за урбанизам, согласно склучениот рамковен договор. Тоа е, мислам, дека подставка 99, таму се вкупно 6 милиони денари предвидени, со кој што рамковен договор, согласно член 24 од Закон за јавни набавки, кој што го склучува еднаш годината обштината, обштината нарачува урбанистички проекти и останата проектна документација, која што јавното предпријатие, како основано од страна на обштината, ја изготвува во интерес на самата обштина. Значи, останатите средства кои што се потребни да се комплетира документацијата помеѓу овие 2 милиони, може да ќе бидат и повеќе од 4 милиони или помалку, ќе бидат изработени од страна на јавното предпријатие и согласно договорот по соодветниот тарифник јавното предпријатие ќе си наплати од страна на општина Битол. Вака сега, амандманот е 2 милиони денари и така е изгласан. Јас морам да го клам така како што е изгласан. Значи, предлог на СДСМ, изработка на проектна документација за фекална канализација за село Нижополе 2 милиони денари. Кој е заве, молам да крени рака. 4 за. Констатирам дека истиот е прифатен. Предлог амандман на СДСМ, изработка на проектна документација за фекална канализација за село Дихово 2 милиони денари. Кој е заве, молам да крени рака. 4 за. Констатирам дека истиот е прифатен. Следно, колешке? Следно, проектна документација за кај фабриката Сокотапсе амандманот не е прифатен, всушност заради тоа што патот е регионален и нема ингеренција општината. Добро. Шести е до реализација на улица Крушевска република. Предложено беше во ребалансот да бидат читани милион денари за нова проектна документација или корекција на старата, пошто се уште немаме дефинирано како ќе оди постапката, дали ќе биде корекција на постоечка, нов детален план, урбанистички проект. Тие милион денари дали се вчитани? Мислам дека тоа може да го разговараме и на комисија после. Важно е дека средствата како средства треба да бидат изгласани, да бидат прифатени во рамката на ребалансот. И тука само треба да појасна, пред да се гласа. Значи, ќе ни објаснат на комисија за градежно земјиште, мислам дека ќе оди за не, ретам, комунални дејности. По-добро е сега да се каже да се има информацијата, а не е спорно да се изгласа амандманот. Ама тоа е веќе изгласано, не знам зашто би објаснувале сега. За јавноста, за граѓаните. Јавноста се изгледаше работни тела. Во ред, така да го ставам на гласање предлог на СДСМ до реализација на улица Крушевска република со пристап до стадионот Петар Милошевски 1 милион денари. Кој е за ваквиот предлог? Ве молам да крени рака. 4 за. Констатирам дека истиот е прифатен. Следно. Асфалтирањето на пристапот до црквата 40 Маченици, дополнителните 300.000 денари во веќе предвидените 250, така беше изгласано и објаснето од службите. Добро. Значи, предлог амандман на Левица, асфалтирање на пристап до црквата 40 Маченици, кој е заве, молам да крени рака. 4 за. Констатирам дека е усвоен. Следно. Ве молам тишина во салата. Пешачките премини и намалувањето на брзината ги ослободивме средствата заради тоа што веќе се изработуваат сообраќајни проекти. Добро. Потоа имаме чистење на ободните канали. Оставено е 300.000 денари
за проектна документација за ободниот канал, како ваков е усвоен. Значи, вак, предлог чистење на ободен канал, предлог е 300.000 денари, кој е завемолан да крени. Меѓутоа, извинете, едно на дополнување, со оглед на тоа дека аманманот гласеше чистење на ободен канал. Добро. Изработка на проектна документација, да го крстиме? Да, изработка да го преименуваме во изработка на проектна документација. Добро. За ободен канал. Значи, изработка на проектна документација за чистење на ободен канал, 300.000 денари, кој е заве, молам да крени рака. Кај е наручена процедурата? Извинете, председател, се извинувам. Дали може пред гласањето на секој аманман, после читањето на предлозите, се изјаснува администрацијата? Не, не може, пошто изјаснато е 10 пати и поке не можам да губам време, да искрено ви кажам. Значи, ама вие, ако не слушавте колега, бидејќи не бевте присутни на работните тела, работните тела се снима и јавноста има информации. Повелете, колешке. Значи, 300.000 денари за чистење на ободен канал. Кој е заве, молам да крени рака? 4 за, констатирам едногласно. Следно. Изградба на огради во училиште Тодор Ангелевски, 300.000 денари за проектна документација. Кој е за ваквиот предложен аманман? Ве молам да крени рака. Вие не сте за? 4 за, констатирам едногласно. Следно. Реконструкција на спортски игралишта во УЛПИДА Караманди. 1.000.000 денари со овај ребаланс и по 14.200 за во развојната програма во 2024 и 2025 година. Кој е за ваквиот предлог? Ве молам да крени рака. 4 за. Следно. Изградба на спортско игралиште во Брусничка населба. 100.000 денари во со овај ребаланс и 2.600 во развојна програма. Во програмата градешно земјиште, извинете. 2.600.000, не 2.600.000. Добро. Предлог амандман на ВМРО ДПМН е изградба на спортско игралиште во Брусничка населба, 100.000 денари, кој е за, молам да крени рака. 4 за, едногласно. Следно. Изградба на кружен тек кај Довледжик, 400.000 денари за припрема на тендерска документација. Кој е за ваквиот предлог? Ве молам да крени рака. 4 за. Констатирам дека едногласно усвоен. Бесплатни детски градинки, 7.200.000. Кој е за ваквиот предлог? Ве молам да крени рака. Вие не сте за? Колега? Против? 3 за, против? Воздржани? 1 воздржан, значи 3 за бесплатна градинка, 1 воздржан. Констатирам дека е усвоен. Следно. Реконструкција на јужна трибина, 500.000 денари за проектна документација. Кој е за ваквиот предлог? Ве молам да крени рака. 4 за. Констатирам едногласно. Аманманот за дуповите за широк сок и стара чаршија, појаснивме дека ќе добиеме заклучок. Ќе изгласаме заклучок на седница. Да. Добро. Значи се ослободуваат и овие средства. Добро. Уредување на просторот кај отстранетите гаражи воопшто не е земен во предвид. Левица, проект кај помошни терени кај стадион, тоа оди во пакет со Крушевска република и тука се 1.000.000 денари за проектна документација. Значи, кој е за ваквиот предлог? Ве молам да крени рака. 4 за, констатирам едногласно. Одбојкарски клуб Волеј, 500.000 денари. Кој е за ваквиот предлог? Ве молам да крени рака. Женски, значи, рековме, колега, аманманите како што се предлагани со име од секоја советничка група. Вие, како рековте в партија, не знам. Кој е за предлог аманманот? 500.000 денари за одбојкарскиот клуб Волеј од Битола. Предлог на поинаку. Кој е за? 4 за. Следно. За женскиот ракометен клуб Пелистер, предлог од СДСМ, 500.000 денари. Кој е за ваквиот предлог? Ве молам да крени рака. 4 за. За Топгол, исто така предлог аманман од СДСМ, 500.000 денари. Кој е за? 4 за.
за Атлетико, исто така предлог од СДСМ, 500.000 денари. 4 за. И од Левица за велосипедскиот клуб 200.000 денари. Кој е за? 3 за. 1 воздржан. Констатирам дека е усвоен. Со ова ги изгласавме сите предлог амандмани и извршивме намалување на нивните суми. Повелете, колега. Само кратко, бидејќи вчера зборавме во понеделник, имав еден предлог во однос на спортски клубови на крај кај што сме ве, бидејќи условивме доста средства и последното Ани што го спомна во урбаниза, за ракометниот клуб Пелистер, бидејќи предвидовме 10 милиони во ребалансот, дали ќе може да додадеме плюс 2 милиони во овој ребаланс, да бидат 12 милиони. Тоа е, бидејќи рековме... Сакате да го гласаме прво на комисија, бидејќи ќе мора овој амандман да го предложите и на седница. Мислам, ќе го изгласам и на комисија, меѓутоа ќе мора како нов амандман, ако сакате, да го предложиме и на сама седница. Сакате сега да го гласаме? Не е проблем, мислам. На мене не, ми е проблем, вие сте предлагач, како ќе речите, така. Дали, ај, ќе поставам последно прашање, ќе кажеме шо и како е, ќе одиме на седница, директно. Добро. Дали некој друг бара збор? Повелете. Околу тоа што следи на комисијата и тоа што следи на седницата, бидејќи ги изгласавме сите амандмани, така? Да. Завршивме тој дел, да. Делот на комисијата. Предпоставувам сега дека треба да следи, да ни спрати општината документ, финална верзија, како би изгледа ребалансот, пред да почне самата седница, за да уште еднаш бидиме сигурни дека сите овие се читани внатре и дека истиот е во рамката која ја препорача Министерството за финансии. Јас, колега Илиевски, со вас скроз се сложувам, меѓутоа сметам дека овде сме во институција која носи одлуки и се надевам дека во иднина нема да се соочиме со документи од типот на тие што ги добивме, и ова е еден апел до администрацијата, бидејќи на неколку пати градоначалникот ни кажа дека доколку се сомневаме во нечие работење, дека треба да се обратиме до одредени институции. Јас лично морам да кажам дека во овој момент се сомневам во одредени документи кои стигнаа до нас и до одредени суми кои што се пренесени. Нема потреба да ни доставуваат целосен документ ако не можат, меѓутоа, јас јасно и гласно кажав и на комисија, и на работните тела, и денес истото го кажувам, дека ние разгледуваме предлог ребаланс кој беше доставен до овој совет на 11.7.2023 година. Секоја злоупотреба на било која сума ќе си сноси одговорност оној кој што не ја напишал или не ја спроведил онака како што го изгласал Советот. Повели, Благица. Почитувани, во однос на досегашната ваша работа, значи во однос на изгласаните амандмани од предходните измени и дополнувања, можам да кажам дека повторно се надминува рамката за околу 3 милиони денари. Значи, ке мора да се најдат средства. Може да ми кажете колкава е рамката? 3 милиони денари. Целата рамка колкава е? 945 милиони денари. Зошто е 945? Колку беше на 11.7. рамката која ја гледавме на седница? 943 милиони се. Може да ми кажете дали вие како администрација денес ми кажувате дека во овој ребаланс што сакате да го изгласаме има ставки кои не беа на 11.7. во тој ребаланс. Има или нема? Значи, Благица, вака. Најдобронамерно, како представник на администрацијата, ќе те замолам на прочистениот текст кој што беше доставен до нас на таа седница, значи на тие ставки, да си се вметнат амандманите. Доколку вие во меѓувреме сте вметнале ваши работи, кои не поминале на овој совет и кои не биле предлог, ве молам да си ги тргните, бидејќи овде разговарате со луѓе кои ги читаат документите и кои знаат дека има ставки кои не беа
на таа седница и во тој ребаланс кој што се пушти до Министерство за финанси. Значи, ќе ве замолам да си проверите и ќе ве замолам, значи, на текстот, односно предлогот кој што го добивме од градоначалникот и кој што го разгледувавме на 11.7. да ми кажите дали во таа рамка влегуваат овие амандмани. А за предлогот за зголемување од 2 милиони, ви кажав на почетокот дека... Вие ми кажувате за предлог поднесен до Советот на 4.9, а ми давате прилог документи на 6.9, значи не може прилозите да бидат со друга дата. Треба да си имате нов предлог. Значи, ќе ве замолам на рамката која што си ја имавте предходно и на предлог текстот кој што беше пуштен до советниците. Во ред, само сакам да напомнам дека и со вака изгласаните повторно... Не ми одговоривте. Дали имате вие денес, сега, во овој момент... Ми велите, може малку тишина, во овој момент, ми велите дека се надминува рамката. Ние ви даваме амандмани кои се во рамката. Дали вие како администрација имате некоја ставка која не беше предходно во тој ребаланс што го разгледвавме тогаш? Сега, имате или не? Сега предходно што ви го доставивме, значи ги тргнавме тие амандмани. И пак не е во рамката, сакате. Значи не може да не е, бидејќи се работи за суми. Ако се работи за 3 милиони, не е проблем ние, ќе ги најдим и тие 3 милиони. Меѓутоа, немојте да проверваме ставка по ставка, бидејќи на вистина постојат институции и на вистина се она што не било во предходниот ребаланс. А ако го има сега и да се прикажва како да е стар ребаланс, сметам дека е злоупотреба на работна, на службена положба. Ви благодарам. Се надевам дека не е ова притисок врз работата на администрацијата, но не ви дадов збор за да ми се обратите. Е испратен комисијата, и врз основа тука ја на стариот ребаланс ке